Утре на територијата во Делчево ќе се спроведе првото прскање против комарци. Оваа мерка е предвидена во годишната програма на Општина Делчево за заштита на населението од заразни и други заболувања, а ќе ја спроведе овластена фирма од Куманово. За 2024 година се предвидени 300.000 денари за две редовни авионски прскања. За 2024 година се предвидени 300.000 денари за две редовни авионски прскањата, 300.000 денара, тоа се 150.000 денара за секое прскање, но доколку има потреба, се организираат и воредни теристички, односно од земја прскања. Предвидено е да се спроведат една до две редовни дератизации во градската депонија и канализационата мрежа, но доколку се појави потреба ќе може да се прска и повеќе пати. До второто прскање треба да поминат најмалку 20 дена. Предвидена е една до две редовни дератизации на градската депонија и канализационна мрежа, но по потреба може и повеќе. Ова утре е прво прскање против комарци и други вектор за заразливи инсекти. До второто треба да поминат најмалку 20 дена. Утре првото авионско третирање ќе биде спроведено во следните предвидени атари: река Брегалница со притоките Езеро, Мотел Кула, река Габровчица, Звегорска река, Чаршиски, Пустевски, Манастирски Ендек и Грозданец, село Вирче, информираа од Општина Делчево во периодот од 5 часот до 8 часот наутро.